Скопскиот аеродром е значително помал, но веќе почна да добива награди и да собира признанија. Турците се амбицираат да го направат балкански авиолидер, што ќе му конкурира на Виенскиот аеродром. Сликата од Александар Велики ја пренесува Сузана Фиданска. Успешна приказна испишана со искуства, мок и знаења. Отвори нова капија, го смени впечатокот за Македонија. Стимулира туризам и деловни сделки. Го прекрои авиобизнисот според европски тиркови. Аеродромот Александар Велики е првата порта од и кон 22 центри во Европа. Искусен и срдечен персонал ке ве пречека на влезот од аеродромската зграда. Од паркингот до безбедносната контрола, од пријавувањето до кафулињата, од бесаринските продавници до излезот кон воздухопловите. Системни интегрирани услуги, најнови технологии. Нова слика за македонската метропола. Нова провокација за бизнис класата. Добивме еден модерен аеродром кој го прифатија патниците како свој и тоа покажа дека Македонија врсостува на овој проект, покажа дека може да развива така наречено приватно јавно партнерство. Самиот факт дека Скопскиот аеродром се изгради за само 18 месеци ги охрабри и другите инвеститори, особено од Турција, да во краток период ги пренасочат своите бизнес планови. Меѓу 275 аеродроми, Александар Велики е прогласен за најдобар во Европа. Признание од клиентите, но и од Меѓународниот аеродромски совет во категоријата до 2 милиони патници. Стимулација за нови инвестиции, стратегија да се прерасне во регионален центар. Македонија го има вториот по големина аеродром на Балканот. Турските вложи 110 милиони евра. Заокружи еден од најголемите инфраструктурни зафати во поновата историја на земјава. Има капацитет да обслужува 4 милиони патници годишно. Три години бележат зголемена фреквенција. Во септември за 27% повеќе споредбено со лани. Атрактивен со нискобуџетските компании и ефтините авиобилети. Капацитетот за прифаќање патници на аеродромот Александар Велики изнесува 1500 патника на час, со тоа што во летниот период, моментално сега во летниот период, стигнуваме некаде до 760 патника на час, што значи дека не ни исполни целосно капацитетот. Имаме 23 шалтери за чекирање, имаме 6 излази преку авиомостови и 5 излези за патниците кои одат со автобус до воздухопловите. Банка, пошта, амбуланта, брендирани продавници, неколку ресторани. Наменито традиционалната македонска храна. По добар лет, одлична можност со шолја, кафе или чај да се создаде првата слика за земјата на сонцето, на виното. По добра туристичка авантура да се отпатува со убава мисла и спомени, со желба повторно да се долета. Ми се допаѓа Македонија. Тука сум повторпат. Убава земја, имам пријатели во Скопје исто така. Ми се допаѓа храната, планините ми се допаѓаат. Скопје исто така, а и спомениците. Убава земја е Македонија, а посебно народот кој е пријателски расположен. I love it. It's amazing, beautiful, really. Прекрасно и чудесно на вистина тука. Храната е добра, луѓето се многу пријатни. Одлично искуство во секој случај. На мапата 22 европски дестинации, 12 редовни авиопревозници, меѓу нив и Fly Dubai, повремено и 10 чартер компании. Скоро и да нема доцнења нито откажани летови. И кога до последното место се исполнети воздухопловите, нема меташ на шалтерите. Патниците го користат електронскиот систем на чекирање. Докаде и да патувате, не грижете се за својот багаж. Инсталиран е современ начин на селектирање. Вилат надлежните. Има капацитет од 3650 куфери на час, што значи тоа се одејствува со проектираната бројка за 4 милиона, приближно 4 милиона патници за Скопски аеродром. Помошта која што ја добиваме од нашите останати аеродроми во групацијата, за нас во Скопје е многу важна со стекнување подобро искуство за оперирање и подобро искуство за одржување на системите.
Аеродромот Александар Велики во самата своја проектна задача е замислен како објект кој што може да биде независен во однос на сите надворешни фактори за снабдување со електрична енергија, вода. Значи, автономијата е многу важна за било кој аеродромски комплекс. Така е дизајниран и нашиот аеродром. Значи, располагаме со моќни агрегати за напојување на електрична енергија на најважните системи на аеродромот, вклучувајќи ја и пистата како најважниот елемент на било кој аеродром. На излезот две безцарински продавници. Фришопувите се отворени за време на сите летови. Во нив меѓународни и домашни брендови. Со исти стандарди и квалитет се сите безцарински продавници и угостителски објекти на 12 аеродроми со кои оперира ТАФ. Ги обслужува две сестрински компании на корпорацијата. Се движиме кон излезот. Патниците по еден од шесте моста директно во авионот, ние по ескалаторот, на паркингот покрај авионите. Александар Велики е во конкуренција со 7 аеродроми на воздушна линија од 150 на километри. Во срцето на Балканот има најдобра позиција. Се наоѓа на крстузница меѓу два коридора. Има и карго центар со капацитет од 25.000 тони. Се фаворизира наспроти близината на економските зони. Во стратегијата на ТАФ компанијата е овој аеродром да во наредните 5 години прерасти во транзитен аеродром. Таа позиција посакуваме бидејќи имаме географски и други предуслови, кои имаме и најубавиот аеродром на овој простор за сега и нашите рути овдека и прелетите се исто така во функција на можност за таков аеродром. Ако се земе дополнителна инвестицијата сега што ќе биде од 16 милиона евра во навигацијата, и тоа ќе допринесе за поголема безбедност и интерес на авиокомпаниите да го земат предвид и овој факт дека ние можеме. Менеджментот анализира има ли доволен број патници и економска провокација за инвестиција. Се уште ги нема големите воздухоплови. Интерконтиненталните летови се дел од стратегијата. Генералниот директор на ТАФ Македонија вели, во наредните 5 години се планира директна конекција со САД или со Австралија. Пистата на аеродромот Александар Велики има должина од 2950 метри. Ги поседува сите стандарди, големи воздухоплови да полетуваат и слетуваат и да се овозможат авиолинии кон прекоокеанските земји. Со петгодишната стратегија на надлежните авиот, Александар Велики има можност да стане регионален аеродромски центар. Аеродромот е првата и последна слика на секој што доаѓа или заминува од земјава. Македонските авиопристаништа се сега гордост на државата. Како ТАФ стана джин во Турција и се расшири низ светот. Оваа компанија успехот го гради многу трпеливо. Незиниот гуру зборува за перспективите на компанијата, но и на Александар Велики. 4 аеродроми во Турција, по 2 во Тунис, Грузија и Македонија. Еден во Латвија и аеродромот во Медина, Саудиска Арабија. Турски ТАФ прерасна во светски играч, кој работи регионално, но размислува глобално. МТВ истражува како компанијата која оперира и со македонските аеродроми успеа за релативно краток период да прерасне во глобален бренд. Се наоѓаме во срцето на ТАФ. Тука се наоѓа креативниот дел, тука се осмислуваат маркетинг стратегиите. Тука се мисли на освојувањето нови пазари, кои на компанијата треба да ја гарантираат во иднина раст и развој. Каде лежи клучот за успехот? Одговор на ова прашање побаравме од Мустафа Сани Шенер, или како што го нарекуваат во Турција, Сани Бек. Член на бордот, председател и главен извршен директор на ТАФ Airports. Не пречека со чај и турски локум и почна да го одмотува клопчето на компаниската историја. When we started this business in 2000, it was our first year, and in 1999 there was a very bad earthquake in Turkey. Nearly 40,000 people died. So the effect of that, impact of that earthquake was on our first year, 2000. Nobody came to Turkey. Everybody afraid in 2000. In 2001, there was a Turkish local economical crisis. Some of the banks were bankrupt. And 9/11 in New York happened in 2001. And 9/11 was an international terrorist attack where aircrafts are used as a weapon. Okay? So it has direct effect to aviation. All our passengers numbers plunged down. After 9/11 attack, Afghanistan war started. Then Iraq war started. They are in the environments of Turkey. Then SARS disease, avian flu, ash clouds,
Then we are, for example, operating in Tunisia. Arab Spring started in Tunisia. We have experienced all kind of external shocks, all economical, earthquakes, wars, avian flus, diseases, but still in all airports, we achieved a 14% increase between 2000 and 2013. Why? Because globalization make the world to fly. The world is flying. Everybody has to fly, and all the goods has to change places. This is because of globalization. Yes, we experienced some plunge in our passenger numbers, but the recovery was always very, very quick. So this helped us a lot. I mean, this business is resilient to crisis. We had all kind of crisis, but we were resilient. I call this like this, we were like bamboo tree. I mean, we bent, but we did not break. Bounce back was very, very quick. Групацијата TAV е составена од TAV Airports, кој ја управуваат аеродромите, и TAV Construction, која работи на нивна изградба. Последнава има импресивно портфолио. Речи се и да нема аеродром во земјите од Блискиот Исток или во Северна Африка, на чија изградба не работеле. Тогаш, каде е Македонија во целата приказна? Macedonia is an emerging market, and Macedonia is in the line entering European Union. So this is a very good location for us. To increase our operations in Macedonia. Are you satisfied with the investment in Macedonia? Now, actually, up till now, from financial point of view, no. But still, we are believing in the future of Macedonia. Now, you may ask why. Actually, we invested over 100 million euro to Macedonia. But the Macedonian airlines has got bankrupt, as you know. So this really had an adverse effect on our operations, because we as airport operators, we like strong flag carriers. But what we have done, together with the support of the government of Macedonia, what we have done, we brought in Wizz Air, for example. Wizz Air and as government supported a lot as well, and we supported them as well. Wizz Air now is acting as one of the lead airline operator of Macedonia. Now, if a strong Macedonian flag carrier establishes in Macedonia, it will help a lot as an airport operator to us to increase our financial income. Шенер очекува Александар Велики да прерасне во вистинска азиска порта кон Европа, слично на аеродромот во Виена. Вели дека треба да сме трпеливи, оти за се треба време. Компаниите бараат нови аеродроми, бројот на патници континуирано расте, а Скопје е подготвено. Се чека милионитиот патник. 1 million extra passenger, 1 million extra passenger creates 1000 jobs at the airport. 1000 jobs at the city. And what 1,000 jobs induced who get benefit from these. So 1 million extra passenger means 3,000 jobs. So if we get extra 1 million on top of this existing 1 million, this means that there will be 3,000 jobs created in Macedonia. So airports are the places where foreigners get the first impression when they enter the country, and get the last impression when they are leaving the country. So airports actually are the showrooms of a country. I mean, when a foreigner comes, they look at the aesthetics of the building, architecture of the building, and they say that, I mean, there are very nice architects in Macedonia. Look at the engineering, and look at the operational capabilities, and they understand the capabilities of Macedonian people, what they are doing there. Because we have 790 personnel in all our airports, in Ohrid and Skopje, and I think only 10 of them is Turkish. 780 of them are Macedonian. Плановите на ТАВ се големи. Очекуваат со развојот на Скопскиот аеродром во наредните 5 години да почнат и меѓуконтинентални летови.
конечно да има транзит патници, а во тој случај не се исклучува опцијата за изградба на хотел на аеродромот Александар Велики. До тогаш агресивно ќе се настапува за негова промоција на меѓународните саеми. За крај, пораката на ТАФ е јасна. Either we have one passenger or 1000 passengers. They have to be equally happy in our airport. Скопје се уште нема директна прекуокеанска линија, а не достигаат директни летови и до некои поголеми европски центри. Но факт потврден од статистиката е дека нискобуџетските компании, ефтините авиобилети од по 20 евра, ги раздвижија коридорите на македонското небо. Скопје вија Дубај, Сара патува за Австралија и требаат скоро два дена да стигне до незината дестинација. Не е сефте. Годинава ќе транзитира само преку еден аеродром. Се пофали дека од Александар Велики ја понесла сторијата. Во Австралија. Таму живеете? Да, таму живеем. Сара е меѓу патниците кои посакуваат што поскоро директно да отпатуваат Скопје-Мелбурн или можеби Скопје-Њујорк. Засега има само за престижниот Дубај. Топ дестинација за многу млади. Меѓу популярните Истанбул, Цирих, Виена, Лондон. Патувањето до европските центри стана хит за македонските патници. Сепак, најфреквентно е кон градот на Босфор. Кон 23 дестинации отворена портата на Александар Велики. Туркиш Ерлајнс, Аустријан, Кроација. Се повеќе летови неделно. До крајот на годинава лет за Берлин. Од април следната година на мапата Франкфурт, Брисел и Париз. Се зголемува бројот на дестинации, но и бројот на патници. Над 730.000 за само 8 месеци. Ефтините авиобилети од по 20 евра ги раздвижија воздухопловите над македонското небо. Базел, Дортмунд, Ајнховен, Гетебург, Малме. Се бара место повеќе во авионите. Визер направи бум. Ја препозна Македонија како добра бизнис дестинација. Зеде дел од колачот владини субвенции, а за нив од државната каса беа одвоени 40.000 евра за првите 6 линии до неколку европски центри. За секоја наредна 30.000, по патник стимулација од 10 евра. Државната поддршка и ниските цени го развија туризмот, стимулираа и нови работни места. Се промени структурата на патниците. Најбројни се на младите. Ги има и оние што досега не можеле да си дозволат туристичка авантура. Бизнисмените автомобилот го заменија со авион, дури и на кратки релации. Најчесто бараат по-софистициран третман за поудобно патување. Ги користат привилегиите и на VIP салоните. Поготоа кога се изгради новиот аеродром, све е проширено, све е во подобар ред. По-софистицирано со време, така. За Австралија сум патувал, за Дубај лани и така, до Германија сум патувал. Скопје, Дубај. Австралија. Се одвива како што треба, а после во авионите тоа е посебна приказна. И агенциите тријат раца. Расте бројот на резервациите. До многу дестинации поевтино е со авионскиот, отколку со автобускиот превоз. Има и патници од соседните држави. Од Приштина до Александар Велики е воведен организиран превоз. Ги следат и интернет портали и гледаат каде нели авиокомпанијата нуди најниска цена. Така да имаме од соседните земји резервации што се вршат во нашите системи. Нели ако нашата понудена цена е пониска, конкретно имаме бугарски. Најпосетувани дестинации традиционално се Цирих и највеќе се полни летовите за Базел. Исто така тука е Дортмунд, Венеција, Малме, Лондон исто така е доста интересна дестинација и има доста добра продажба на авиобилети. Интересот за патување на нашите граѓани кон источните земји во последниве години се зголеми тројно. Катар, Кина, Хонг Конг. Над 730.000 фреквентирале на Александар Велики, повеќе од 130.000 на Свети Апостол Павле. Милионитиот патник, менеджерите го очекуваат до крајот на годинава. Се преговара и за нови дестинации. Канада, Бразил, Чила, Сингапур. Цивилното воздухопловство отвара терен за директни линии, форсира договори. Истокот го скенира македонското небо. Потрагата по алтернативни пазари од страна на бизнисмените, провокација за авиопревозниците. Неделните фреквенции се зголемени за 37, односно од 88 имаме 125 неделни фреквенции, што представува индикатор дека се зголемени бројот на дестинации, бројот на авиокомпании и бројот на превезени патници во односно споредбено со лани. Македонија со години нема домашна компанија редовен авиопревозник. Надежните институции се поделени. Македонскиот авиопазар веќе не е за подценување. Од управата за цивилно воздухопловство откриваат дека странски инвеститори се заинтересирани да регистрираат авиокомпанија. Бизнис елитата ги држи деталите во тајност, не открива податоци.
ке ја почнали владата втората фаза од развојот на македонскиот авиосообраќај, откако ги превзема сите активности за развој на цивилното воздухопловство. Резултатите се видливи, зголемен е бројот на патници, директни дестинации, намалени цени, модерни аеродроми. Секоја иницијатива за формирање компанија организирана според стандардите на авиацијата е добре дојдена, и одговорот и на менеджерите од ТАФ. Како и да е, обичните луѓе не ги засега темата. Ним им е битно што поголем број дестинации да светнат на таблата на Александар Велики и на Свети Апостол Павле. Само така ќе го имаат светот на дланка.